Производителите на јаболка се жалат дека немаат кјар од продажбата. Според нив, најголеми проблеми се чувањето и пласманот, а откупот се одвива без предходно склучени договори. Иако цената може да достигне до 50 денари, јаболката производителите ги продаваат по минимална откупна цена од 16 до 18 денари за килограм. Приморани се да ги продадат јаболката по толку ниски цени, поради тоа што во Рисен нема соодветен систем за ладење и складирање. А ако почекаат, може да се соочат со вистинска катастрофа. Ние во моментов имаме хиперпродукција, бидејќи ги немаме тие ладилници, да речам, или откупни центри каде што може да складираме и да чекаме по голема цена. Цената, знаете дека секојдневно се менува и самите трговци кажува дека ако сега се почнало со 15 денари откупна цена, дека тоа ќе еволуира дали погоре или подобро. Дури 75% од родот во Ресан завршува на странските пазари, но извозот е забавен и царините се многу високи. Албанија не го подситува договорот за увоз, а кај пазарите во Ирак и Иран, цената на превоз чини повеќе од цената на производство. Поради тоа што цената на превоз кошта повеќе од цената на производство. Ние со Европска Унија имаме 25 центи по килограм царина или данок на увезено јаболко во Европската Унија. Исто такви барири ние не можеме да сме конкурентни. Пресметките покажуваат дека царината за увезен килограм македонски јаболка во Европа изнесува 25 центи. Еден од поважните пазари за пласман е Русија, но поради високата царина која достигнува и до 30%, Македонија се е уште не е директен извозник, туку се врши реекспорт преку Србија. Ми царинските давачки се од околу 8 до 9 илјади евра по камион за да оди директно во Русија. А доколку оди преку Србија, таму оди со 1% давачка од купопродажната цена. Меѓутоа не продолжува како македонска јаболка. Значи, од тука влегува во Србија како македонска јаболка. Во Србија се преиначва, значи се прават документи по српско јаболко. Освен на странските пазари, земјоделците се жалат дека јаболката ја губат битката и со увозеното неквалитетно овошје на домашниот пазар. Земјоделците не можат да ги конкурираат нивните јаболка ни на домашните пазари. Нивната роба не е калибрирана и нема ладилници за да се складира. Па се додека ова не се промени, ќе увезуваме јужно овошје со три пати повисока цена, додека домашното скапува, потенцираат од Сдруженијето на земјоделци во Риса.